Високите температури и доаѓањето на летото означуваат други активности во текот на пчеларската календарска година. Ова е период кога пчелите се преместуваат на друга паша која ќе биде соодветна и која ќе помогне за зголемување на приносот на медот. Што точно се случува, кои се активностите и како се изведува целиот тој процес на селитба, во денешната емисија на Агроспектар ќе ги дознаеме деталите од пчеларот Лјупчо. Изминатиот период можеме да кажеме дека беше доста добар за пчелите и на самата паша на која што се ноѓат. Меѓутоа, со доаѓањето нели на летото и промените околу во природата, се менува и нивниот процес и работите се зголемуваат, односно настанува процесот на селење на пчелите. Што ова значи всушност за нив и како се врши целиот тој процес? Овака, селењето е најтешкиот дел во работењето со пчелите. А причината за селењето е зголемување на приходот на мед, доходот кај пчеларот, а во исто време се отвара можност за развој на пчелите, за нормално работење на пчелите, бидејќи во овој регион кај што се наоѓаме, наоѓа мојот пчеларник во Врдарскиот регион, а во летниот период е доста сушен, значи не изобилува со паша и така е дури се случува да пчелите да го намалат легалото на нула. А заради тоа, за поголем доход се разбира, ние се одлучуваме на селење на други терени кај што има паша. Во моментов сега ќе извршиме селење на сончогледова паша, кај што ќе видите кај ќе ги поставиме пчелите и кај се веќе донесени остаток од пчели. И во овој момент ќе покажеме како го вршиме тоа селење, на кој начин и за колку време. Постои ли можеби нешто специфично што треба самиот пчелар да го направи пред да нели почне да ги сели? Кои се условите? Значи, условите кои треба пчеларот првенствено да ги има е да има или свое транспортно возило и да изнајмува друго возило, да го припреми сандакот, т.е. опремата своја да биде припремена за селење, значи да не бидат сандаците од затворен тип, да имаат мрежеста подница, да имаат добра вентилација во текот на селењето, затоа што бидејќи се разбира, тоа е собраќај, може да се случат хаварии на возилото, да се задржи многу повеќе, доколку пчелите се затворени може да дојде до гушење нивно, а додека имаат можност за воздух, за вентилација, тогаш не е проблем и ни повеќе сати да бидат затворени или да речам едноставно и еден ден. Но доколку имаат затворена подница од тие старите типови, тогаш за неколку часа може да дојде до гушење на пчелите, бидејќи пчелите се јаки, а температурите се доста високи. Значи, тие се основните предуслови кои пчелорот треба да ги исполни, за да може да сели. И опремата самата по себе да биде прилагодена, кај што ќе покажеме како изгледа таа за селење. Колку временските услови влијаат на самите пчели, но и на самиот процес околу нивната можеби селитба, бидејќи оваа година и не е така континуирано, нели, со високи температури како што знаела да биде во претходните години. Па оваа година не може да речеме дека е ниту просечна, значи слаба до просечна за нас овде во поврдарието, кај што главната пчелна паша е пчелијата. Додека во останатите делови кај што беше, кај што е многу поврнежливо, Западна Македонија и Источна Македонија по високите предели, се жалеа дека доста страшно слабо мед. Таму можеби сега ако дојде период на медлика, тоа е шумски мед што го нарекав, па така да се поправи со ситуацијата, додека кога беше ладно, значи овде беа многу ниски температурите, а за тие предели па да не зборуваме. Така да многу влијае временските прилики влијаат и затоа со овој начин на селење ги поправаме тие штетни ефекти од тоа временски прилики. Да напоменеме само дека пред самата селитба веќе беше извршено на вртење на медот. Колку овде се покажа годината како добра за нив и колку оваа паша е соодветна за пчелите во овој период? Овде пашата е експлозивна во времето на чалијата или драка или трн, кај нас го викаме во Велес. Значи, таа експлозивна дава многу, но времето беше
со многу ниски температури. Значи таа бара температури над 30 степени до 35, а тогаш се движа и 20, 23, 25, 6, 7, а така да не дава оној принос што би можело да дадат. Овде се случуваше приноси да имаме по 30 кг од кошница, значи од секоја кошница што е презимена, тоа што која работиме, значи тој просек го взимаме ни обзир, значи случува до 30 кг да биде просек. Но сега моментално спрема центрифугирање што го извршиме негде просекот е околу 11 кг. Така нешто ми се доаѓа мене по друштво. А после литбата, кога веќе ќе ги преместите на друга паша, кој е временскиот период што остануваат на таа паша, бидејќи нели веднаш после тоа, после извесен период ги враќате на старото место? Да. Ние ги оставаме тие пчели можеби до крајот на сезоната. Може да биде до октомври месец. Бидејќи во сега моментално кога ги селиме во пчеполијата, таму има земјата е многу појака. Има многу трави што се медоносни, што им овозможуваат на пчелите на континуирана паша, многу појака, подобра отколку на овој теренка што сме сега моментално. А заради тоа ги оставаме и таму секој што стануваат појаки во времењата кога се обработуваше она поле познато на Адеджу Мајлија. А сега веќе тоа е поделена земјата и други собственици го работат. Значи во тој период бивале многу подобри пчели, појаки отколку во изминати периоди кога веќе не се работеше 5-6 години. А заради тоа сега повторно ние го правиме тоа селење и така да тие може да останат се до крајот на септември или октомври. Пред да почнете да ги товарите пчелите, само да ни ја доловите самата слика пред нивното само подготвување, што е она што го направивте ноќва, рековте дека веќе се затворени? Значи, селењето обично се одвива преку ноќ, но најдобро е по ден или наутро, рано наутро. Значи, јас пред да излезат пчелите, станав, ги затворив, ги прибрав со пуфкалка, бидејќи топло времето, така да тие се испаднати на сандалците. И сега може да ги да се покаже како се затворени. Значи они не испаѓаат, ние сме рано наутро, но при ова транспортирање, поставање, кога имаме дневна светлина, тогаш е многу полесно да имаме некој пропус, излегување на пчелите од некоја страна и така натаму, и многу е полесно и кога транспорт се работи. Во ноќни услови ние имаме специјални светилки, но сепак таму може да видите да се спрепнете, да не видите кој е паднало нешто. Така да е многу подобро кога по ден се транспортираат пчелите. А заради тоа ние ноќеска ги затвараме, а сега на рад по денна сетнина ги товараме, ги транспортираме и ги оставаме на местото. Тогаш да видиме како изгледа целиот тој процес. Е, поверете. Веќе почнавте да ги внесувате, меѓутоа можам да забележам дека во самото комбе, кое што е вашето превозно средство, има нешто несекојдневно специфично. Зошто се поставени овие греди озола? Што значат? Значи, овие шини, дрвени, се поставени за да може да има вентилација пчелата. Значи, е, овде можем да видиме. Значи, овој сандак има мрежеста подница, која овозможува од долната страна пчелите многу лесно да вентилираат воздух и за тој начин да не се угушат. Кога се поставува сандакот на овие шини, значи со извртување на лево и десно, значи да пазиме дека овие сандаци тежат откупре околу 50 на килограми, овие што се на 3 спрата. Значи, за да се манипулира еден човек и да го смести во чошот тој сандак е, значи, доста тешко. Не би можел, ако биде на рамен пот, едноставно не можем ни да го поддигнеме, ни да го земеме, ни... но дека по онив, многу лесно се манипулира со извртување, со подигнување на едната шина на другата и на тој начин се вози се до чошот, како што гледавте на снимката предходната. Значи, они се лепат
тоа е се поставуваат еден до друг и немаат простор за мрдање, значи во текот на транспорт сме безбедни од излегување, помрдување, како што може да видите тие воопшто не се стегнати. Значи, они се исто онака како што се наоѓаат во пчеларникот. Значи, само се се прополизирани и на тој начин се транспортираат. Значи, воопшто немаме никаква додатна припрема, губење на време при транспортот. А доволно ни е негде беше потребно да го мериме времето почеток. Значи, негде околу 25 минути да го товариме целото комбе полно со се, што е екстремно брзо. Селењето на пчелите веќе е завршено. Тие веќе се донесени, стационирани на новата паша, каде се очекува да има поголем приход на мед. Каеден овде се одјавува и ве поздравува. Следната емисија очекувајте не со нова тема. Пријатно!